Бројот на загинати од катастрофалниот земјотрес што ја погоди Албанија се зголемува. Според последните извештаи, бројката надминува 40 жртви, додека 20-тина се заробени под дурнатините. Од 700 повредени, 10-мина се во критична состојба. Министерството за одбрана соопшти дека во 4 часот наутро, 3 тела биле извлечени од дурнатините. Пожарникар извлекле тело на 33-годишен маж од хотел во Драч. Жителите на Драч и околните места уште една ноќ минаа под отворено небо. Илјадници граѓани останаа на плоштадите на стадионите и во шатори поставени од армијата. Во зградите не може да се влезе поради големото разурнување, а и многумина не ризикуваат да се вратат. Најавите дека следниве денови се можни врнежи од дожд ја комплицира состојбата. Исплашени сме од нови потреси, затоа се решивме со семејството и со другите ноќта да ја минеме надвор во камп. Стотици потреси го следеа најсилниот земјотрес со јачина од 6,4 степени по Рихтер што го погоди крајбрежјето на Албанија во вторникот. Два нови потреса се случија само неколку минути по полноќ со јачина од 4,5 и 4,4 степени по Рихтер на 27 километри северно од Драч. Спасувачките екипи од 11 држави работат на 6 локации во Драч и Туман. Албанскиот премиер Еди Рама утро во одржа вонреден состанок на владата и рече дека во овие моменти е потребна финансиска и секаква друга помош. Ова е ситуација со такви размери што би потресла и многу поголеми држави од колку што сме ние. Немаме друг правец да се соочиме со предизвиците кои ќе бидат во нашите мемории. Донациите се важни, мора да се води контрола на се, треба да бидеме транспарентни. Албанските медиуми објавија дека меѓу жртвите во Туман е и свршеницата на постариот син на премиерот Рама, Грегори. Албанската влада вчера прогласи вонредна состојба во главниот град Тирана и во вториот по големина град во земјата, Драч.